Нас ни се чини дека е логички е да комисиите кои што се основани од страна и агенциите кои се основани од страна на собранието да имаат обврска да дојдат тука да го образложат извештај. Тие треба да го бранат извештај, ние треба да прашаме што се случува, дали има некој проблем, дали имаме некоја забелешка за извештајот и треба да добиеме релевантно известување. Воведување на пракса да се разгледува извештај без присуство на овластен представник од таа институција го дерогира работењето на собранието. Зошто сме ние собрание, зошто сме пратеници? Ако тие институции кои што ние сме ги основале не чувствуваат потреба да дојдат на седница на комисија и на седница на собрание и да образложат, да одговорат на прашањето кои што ние ги имаме. Значи, затоа ќе ве молиме, председателе, да не воведуваме ваква пракса, туку да си го зачуваме авторитетот на начин на собранието и да не разгледуваме извештај ако некој од, ако нема овласен представник од соодветната институција. Благодарам.